Боречкиот клуб Киро Ристов од општина Карвинци во следниот период се подготвува за учество на домашните државни натпреварувања, но следуваат и меѓународни предизвици. Откако овој млад клуб, кој бележи големи резултати изминатиот период, доби покана за учество во меѓународен турнир во Бугарија. Нас не очекуваат уште многу првенства, веќе наредната недела имаме две првенства исто така во Штип, тоа се боречи до 17 години и до 23 години и веќе третата недела ќе го имаме сениорското првенство, каде што и тука исто така ќе учествуваме. Меѓутоа, тука нема да застанеме, бидејќи тоа се дел од домашните државни натпреварувања, понатаму следуваат меѓународни, еве, веќе ни е упатена и првата покана да учествуваме на еден многу силен меѓународен турнир во Галабово, во Бугарија, токму за оваа возрасна категорија пионери, каде што треба да настапиме. Така да и во текот на годината не очекуваат уште огромни многу натпревари, меѓутоа сето ова се должи на поддршката, како што реков, што ја дава градоначалникот Виктор Паунов, бидејќи без него нема да можеме да го правиме ова, ги подобруваме условите за работа во клубот, меѓутоа тука е и од минатата година и Министерството за спорт, кој на некој начин го крепи и го подкрепува спортот и борењето во Македонија. Мислам дека со таквата поддршка ќе успееме понатаму да направиме резултати. Клубот има силна поддршка од општина Карвинци, истакна Трајче Димков, но при тоа се соочува и со големиот предизвик во организацијата, бидејќи децата се од повеќе населени места. Иако имаме многу предизвици, бидејќи децата се од повеќе населени места, меѓутоа тоа што им треба на таквите рурални општини е да им се најде можност да во самите општини да се организираат такви тимови, бидејќи доколку не би биле ваквите клубови, овие деца нема да можат сега да се натпреваруваат или ќе треба да патуваат во Штип, каде што ќе им биде многу потешко. Така да, еве, таква една можност која го прави градоначалникот, меѓутоа и останатите градоначалници на ниво на региони во Македонија, да си формираат клубови кај што ќе можат да ги анимираат дечињата во сопствените општини. Претходниот викенд, боречки клуб Киро Ристов забележи историски резултати со освоено прво место во екипна конкуренција на државното првенство за пионери, а таму Леа Тасевска беше прва во поединечна конкуренција, а пак Павел Мите во машка конкуренција освои трето место. Младите борачи се задоволни од резултатите и силно мотивирани се подготвуваат за следните предизвици. Мене значи многу голем мотив да продолжам понатаму и да освојувам подобри места. Мене ова значи голем мотив и поттик да освојувам повеќе медали. Боречки клуб Киро Ристов од општина Карвинци силно мотивиран ќе продолжи во иднина да носи големи резултати и да биде гордост на оваа мала рурална општина.